или уште е попознат, манастирот кој што го градеше Тоше. Со ова се исполни една од неговите најголеми желби. Со литургијата и осветувањето чино началствуваше архиепископот господин Стефан, во сослужување со митрополитите Петар Јован и епископот Климент. Осветувањето се извршува на денешен ден затоа што на 24 септември, далечната 86-та година, крушевчани го поставиле камен темелникот за манастирот на темелите од стариот манастир, за кој што се предпоставува дека потекнува 12-тиот век. Изградбата на манастирот се интензивира откако Тоше се вклучува во неговата обнова, а особено по неговата смрт. Тоше влегуваше многу пати, не знам дали го знаете камчето што го бакнува. Влегуваше, го бакнуваше камчето со зборовите, овде започна, овде го најдува својот мир, овде и ќе заврша. Тука ги полнеше батериите, многу пати по 3 сати седеше пред олтарот и ако дојдеше некој другариве да му го зема вниманијето, велеше или кјути, или излегувај надвор. И секојаш кога се враќаше од странство, било кај прво тука доаѓаше, па после си одеше дома. Се чувствуваше едноставно опуштено, легнуваше овде на земја, со сите расширени раце, нозе и уживаше. Црквата е велелепна, иконостасот е од мермер, додека пак фреско живописот го изработил бугарскиот уметник Борис Николов Маскрачки. Ова е нацртано за 6 години, по 3 месеца у година се е цртало. Првата година е цртано след празнико преображение, од 19 август на там. Значи, првата година може се каже, че е цртано месец и пол. Од средината на септември стените ларат и не може да се работи. Вкупно година и 8 месеца е направено се. Гост имаше од цела Македонија, но и од соседните држави. Чухме, видяхме снимките, сега вече на живо и наистина многу впечатляващо. Усеща се тази атмосфера, духовност. Од Охрид дојдовме да го видиме манастирот, да учествуваме на осветувањето, да ја одадеме почит на Тоше Проевски. Кочене смени, дојдеме од радозналост да видиме црквата на Тоше. Се исполнува една од најголемите желби на Тоше, комплетно изграден манастирот Свето Преображение. Осветувањето на манастирот ќе донесе уште повеќе туристи во Крушево. Тоа значи дека и во иднина може да се крштеваат, да се склупуваат бракови тука на самиот манастир и се повеќе гости од овој вид на туризам. Во иднина се планира изградба на уште два манастирски конаци и до изградба и преуредување на собите за посетителите во веќе постоечкиот конак. За Сител Дарко Штарговски.